Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Димовски денеска беше во посета на општина Кратово. При тоа оствари средби со земјоделците од селата Страцин, Тарновец, Туралево и Живалево. Во три тима кои што секоја недела ќе извршуваат теренски активности во најмалку четири мали населени места низ државата. Ова е една обемна агенда која што ќе трае повеќе од година дена. Нашата цел е буквално да ги посетиме сите земјоделски стопанства или сите земјоделци низ Македонија. Ние сега се наоѓаме во североисточниот дел на Македонија, значи во Кратовската општина, која што е дефинирана како регион покрај Пелагонија и повардарието околу Валандово, Богданци до Гевгелија, најризично изложено подрачје на климатските промени. Во разговор со жителите на село Страцин, со земјоделците од ова село, навистина детектиравме неколку интересни проекти, а кои што им се и многу битни. Проширување на резервоарот кој што ги имаат за обезбедување за вода за пиење, но и за вода за наводнување, и тоа е исто дел од програмата. Проширување, односно пробивање на земјен пат за побрз и полесен пристап до нивните земјоделски површини, и тоа го има во програмата, и тоа ќе го обезбедиме. Обезбедување на мини акумулација, која што по природен пат ќе ги наводнува сите околни земјоделски површини. Преку овие мерки целта е луѓето кои се иселиле од овој крај да се вратат повторно на своите родни огништа.